Почитувани, поминаа 2 години половина од мандатот како локална власт на ДПМН во над 40 општини. Заклучок е, ДПМН ги изневери граѓаните. Нема проекти, нема резултати. Безброј нереализирани изборни ветувања дадени пред граѓаните, безброј нереализирани проекти во изборните програми на градоначалниците на ДПМН. Згорана се, во голем дел од општините кои ги води ДПМН, зголемени се цените на давачките за комунални услуги, за данок на имот, што е директен удар врз џебот на граѓаните. Да почнеме поред со првите примери. Големи општини, раководени од ДПМН. Во Прилеп, ДПМН за 300% го зголеми данокот на имот за граѓаните, а прилепчани плаќаат по високи сметки за 67%. Не се реализирани проектите од програмата на градоначалникот, ги нема ветените нови градинки, катни гражи, кружен тек. Прилеп почитувани е во мрак полн со ѓубре. Резултати – нула. Заклучок е, ДПМН и Борче Јовчевски ги изневерија прилепчани. Во Битола е исто. Нема проекти, нема резултати, а граѓаните плаќаат по високи сметки. ДПМН и Конјановски ги покачија сметките за данок на имот за 300%. Удрија по џебот на граѓаните и со поскап паркинг, со укинато слободно паркирање. Не се реализирани проектите од програмата кои им беа ветени на граѓаните. Нема ново училиште, нема спортски комплекс, ја нема реконструкцијата на Копанки. Резултати – нула. Конјановски и ДПМН ги изневерија битолчани. Во аеродром е дури и полошо. Ниту едно изборно ветување не е реализирано. Ниту еден капитален проект. Буквално ништо. Ги нема ветените нови градинки, нова гимназија, ниту зелено училиште. Нема нови 100.000 метри квадратни паркови и зеленило. Нема нови 3.000 паркинг места, кружни текови, велосипедски, пешачки и трим патеки. Веќе се потрошени над 30 милиони евра на граѓаните, а не се реализира ништо. Тимчо Муцунски и ДПМН ги изневерија граѓаните на аеродром, а Муцунски почитувани е и подпредседател на ДПМН. Во Штип идентично лошо, без никакви резултати, а зголемени сметки за граѓаните. ДПМН Иван Јорданов ги покачија сметките за Штипјани за 110%, а поскап е и паркингот. Не се реализирани ветувањата од програмата, го нема проектот за езеро и парк во населба Света Недела, нема нов булевар Партизанска, ниту обиколница до Ново село. Има нечисти улици, запуштени зелени површини, а често снемува и вода. Јорданов и ДПМН ги изневерија Штипјани. Обштините под капата на ДПМН, наместо да се развиваат, стагнираат. ДПМН е почитувани, не ја оправда довербата дадена на локалните избори. ДПМН ги разочара и ги изневери граѓаните. Ви благодарам.